Штом ке дојде 12 часот попладне, Спасе Костовски го зема утикачот од замрзнувачот и го уклучува преку продолжен кабел на друга фаза. Вели, ако сакам да имам струја во фрижидерот и да не ми се расипат апаратите, истата постапка морам да ја правам секој ден. Оти во шпиц, термините во половина куќа има слаб напон на електрична енергија. Еве, за период за 2 години, морав да сменам 2 фрижидера, еден за длабоко ми откажа и еден обичен фрижидер, и така речено се откажа од фрижидерите. Сега имам еден половен, ви сакам нов да земам, али ме страв да ви кажам, мислам, не само фрижидер, телевизор и било што да е. Се трудам да не трошам многу струја, објаснува домакинот Спасе. Домот го загрева со дрва, научил и како да заштедува електрична енергија. Кога го приклучи парното грејење на дрва, зема бојлер кој што има приклучок за парно грејење и за соларно грејење или надворешно грејење за летен период. Па тој дел многу ми искористи. Ваков проблем имаат и соседите во неговата околина. Покрај слабата осветленост во нивните домови, кога се зголемува потрошувачката на струја и личното светло се гаси. Кај што се приклучени се личните места на фазата, веројатно најслабата, тогаш не горат тие се лични места, што и дел од мојата инсталација на дворешна на светлост, исто е, не ми светат силиците. Од Ева на Македонија вела дека поради масовното користење на електрична енергија можно е да дојде во некои делови до намалување на напонот, но објаснува дека права техничко решение за подобрување на напонските прилики. Велат во Лисиче нема генерално проблем, туку само во оние делови каде имало зголемено користење на струја за грејење.